Заев се заминува од премиерската позиција, не исполнето ветување на власта за датум за старт на преговори со Европската Унија, нов председател, почеток на имплементација на договорот од Преспа, со кој против волјата на граѓаните, Македонија замина во историјата и стана Северна Македонија. Ова се главните настани на политичката сцена која одбележа 2019 година. Да живее Македонија, да живее Република Северна Македонија. Токму промената на името, власта го представи како услов земјата да добија датум, а после денот туж во октомври падне одлуката да се распишат предвремените парламентарни избори, а беше договорено Заев да замени од Линданска на почетокот на 2020 година. Премиерот како своја замена се го одбра првиот полицаец Оливер Спасовски. Јас на трети ќе ја поднесам оставката во владата, треба парламентот да ја констатира оставката, со тоа паѓа целата влада. Оваа година одбележаа и председателските избори. Македонија доби нов председател, одвила водно се замена Ѓорги Иванов, а пристигна кандидатот на власта Стево Пендаровски. Токму во оваа кампања, премиерот Заев вети дека државата го добила датумот за старт на преговори со ЕУ. Истиот според премиерот првично беше сигурен во јуни, но Македонија не го доби ниту во октомври. Пред неколку часа се вратив од Берлин. Бев на средба со Меркел, со Макрон, со лидерите од Западен Балкан, премиерите на Хрватска, на Словенија, Фредерика Могерини. Нашата заедничка земја конечно отвара поглавја, почнува да преговара. Името беше променето на картата дека со тоа сме добри датум за старт на преговори. Експертската јавност пак предупредуваше дека мора да се поработи на домашните задачи, дека само договорот од Преспа не е доволен за напредокот во евроинтеграцијата. Под жесток напад во октомври беше францускиот амбасадор во Македонија Кристијан Тимоније, кој тогаш ги отвори картите. Не врати во реалноста, кажа лажни биле ветувањата дека има награда за преспанскиот договор. Одговорноста за недобивање датум не само на Франција, туку и на оние земји кои ветувале на Македонија, порача Тимоније. Се заплетка клопчето и околу законот за двојазичност, коалициониот договор меѓу СДСМ и ДУИ го оспори Венецијанската комисија. Од таму велат, законот е неуставен, иако неговата имплементација оди со полна пареа, зашто контрол со службено возило недозволено вршеше вице-премиерот Бујар Османи, и тоа само да разберат припадниците на албанската заедница. Заев година имаше телефонски разговори со Грета Тунберг, Петро Порошенко и Јенс Столтенберг, но не со вистинските. Првиот скандал се појави во јули, кога Заев неколкупати телефонски разговарал со руските пранкери Вован и Лексус, мислејќи дека разговара со поранешниот претседател на Украина и генералниот секретар на НАТО. Но тоа не беше единствениот скандал. Заев беше насанкан и од лажна Грета Тунберг, зашто дури од владата се пофалија дека открила дека е лажна. Веднаш после завршениот разговор беа направени сите проверки за верификација на идентитетот на соговорникот и со сигурност може да се потврди дека е разоткриен хибриден комуникацијски напад врз кабинетот на премиерот. Овој случај на хибриден напад е многу пософистициран од случајот со руските пранкери, но преземените мерки на внимателност и сеопатност во комуникацијата и проверките овозможија случајот да биде разоткриен и разобличен. Граѓаните очекуваа многу, не добија речиси ништо. Ветувана беше Европска унија, дојде Балканска унија. Овие случувања доведоа до она што после изгледа беше единствено решение. Јас на трети ќе ја поднесам оставката во владата, треба парламентот да ја констатира оставката, со тоа паѓа целата влада.